Добро вечер, вести на Канал 5. Со СДСМ и државата и граѓаните се на сигурно. На 17 октомври ќе победи најдоброто. Изјави вечерва во Штип претседателот на СДСМ Зоран Заев. Тој ја прозва опозицијата дека морбидно се поигрува со трагедијата во Тетово. Две третини од нив се обвинети за криминал. И тие, за да не одговараат, се подготвени во партиски спотови секој ден, морбидно да си поиграваат со чувствата по трагедијата од Тетово, која што за сите нас е болка што не стивнува. Ако за таа група луѓе, лекарите и медицинските лица, во време кога спасуваат животи, се убици и носеле фашистички мерки, можете ли да предпоставите во кое режимско минато се обидуваат да ги вратат нашата држава и вашите животи? И додека таа партија не се реформира, ниту смее да дојде на власт, ниту ние, заедно со вас, ќе го дозволиме тоа. Секое семејство го задолжија по 4500 евра. Ветува живот, а донесоа пекол. На Заев никој веќе не му верува. Изјави вечерва лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски. И не верувајте на оние изјави на Заев со кои ја плаши јавноста дека ако дојде ВМРО ДПМН ќе се искараме со соседите. Тоа е порака на очајник. Тој и сега коленичи, има пуста желба дека со некакво волшебно стапче од надвор ќе дојде некој и тој ќе биде спасен. Прочитан е. И од меѓународната заедница и од народот е прочитан. Затоа што сите знаат дека Зоран Заев е дел од проблемот, а не дел од решението. Затоа, драги пријатели, јас и ВМРО ДПМН ќе имаме најдобри односи со соседите. Затоа што ќе ги почитуваме, но нема да ги лажеме, дека секи им подпишеме и нема да се срамам да барам да не почитуваат и тие нас. Остварлив ли е планот 5+1 во спорот со Бугарија? Точката 6 од протоколот, кој на самитот во Брдо во Словенија го најави бугарскиот претседател Радев, всушност е вметнување на бугарите во македонскиот устав. Нема да се бара реципроцитет, но исполнувањето ќе го чека почетокот на преговорите. Заев е сепак оптимист дека до декември е можен договор. Со Бугарија, Јован Ѓорговски. Владата не гледа пречки за вметување на бугарите во македонскиот устав, но не и безусловно. Ден по самитот во Словенија, кога бугарскиот претседател Румен Радев прашањето го постави како нов услов за надминување на спорот, премиерот Заев повтори дека тоа ќе се случи, но пред самиот влез на земјава во Унијата. Шефот на дипломатијата Османи пак порача дека со евентуалното вклучување на бугарите во македонскиот устав, официјална Софија се откажува од тезата «Еден народ во две држави». Реципроцитет со вметнување на македонско малцинство во Бугарија, според Османи, не е можен, бидејќи за разлика од нашиот, бугарскиот устав тоа не го предвидува. Ние немаме проблем да ги додадеме и хрватите, и црногорците, и бугарите, и други, доколку мислат дека треба да бидат додадени. Но секако, тоа не треба да значи дека во моментот ние треба да го отвараме уставот заради овие прашања. И јас верувам дека ќе биде доволно за Бугарија ако бара таква работа од аспект на преговорачкиот процес кој што го имаме. Јас сметам дека барањето за вклучувањето на бугарската заедница во уставот не е спротивно на нашите интереси. Затоа што сметам дека Бугарија се поместува од првичната нерационална позиција за еден народ во две држави во позиција во која што велат има една бугарска заедница со свои идентитетски културни атрибути различни од таа на мнозинската заедница. Прашам пак за тоа дали на состанокот со Меркел и Макрон имало искрена намера за изнаоѓање на решение со Бугарија. Македонскиот премиер вели дека досега не ги видел во такво светло во обид за деблокада на македонските евроинтеграции. Во однос на протоколот од 5+1 точки, Заев појасни дека се работи за прашања кои и досега биле познати, како краткото име на земјава, немешање во внатрешните работи и говорно омраза. Конечната декларација, пак, која беше усвоена во Словенија, според него е позитивна за Македонија, но потребни се конкретни чекори, односно старт на преговорите, час поскоро. Не сум ги видел вака и претседателот Макрон и канцеларката Меркел да бидат прецизни, да бидат јасни
разговарајќи и со мене и со претседателот Радев, заради следниот исчекор во овој правец. Но уште еднаш потенцирам, ова работа доаѓа од пријатели кои што сакат да помогнат, билатерално е, меѓу Северна Македонија и Бугарија. Македонија сега се надава на следниот одлучувачки самит во Брисел, закажан за средината на декември, на кој би се знаело дали ќе се крене бугарското вето за земјава конечно, да ги започне преговорите за членство во Европската Унија. Не е само Бугарија пречка за почетокот на преговорите на Македонија со Европската Унија. Изјави во само интервју на Канал 5 вечерва под председателот на ВМРО-ДПМН Александар Николовски. Своите ги потурнават, туѓите ги уважават. Некако и овдека е таква работата. Добро, пречка Бугарија кажем, работите, за да почнеме преговори. Работите дома велат, а тоа е за инат, да. Тоа е од политички причини, тоа е затоа што ВМРО ДПМН или јас лично не сака да напредува Македонија, криво им е и така натака. Ама кој ќе стигне од надвор, е тоа што или се премолчува, или се прават како да не се случило, а вистината е дека не е само Бугарија, затоа што да бидеме искрени и реални. Доколку клучните земји во Европската Унија сметаат дека Македонија треба да почне преговори, ќе го решија проблемот со Бугарија за едно попладне или едно предпладне. Септемвриската инфлација скокнала на 3,7%. Цените на мало бележат скок од 5,6% во споредба со ланскиот септември. Со вакви податоци излезе Заводот за статистика. Министерот за економија тврди дека не се доцни со преземање на мерките за ублажување на ценовниот удар. Не е задоцнато и првично не сме кажале дека веќе ги замрзнуваме цените. Ние следиме ситуацијата будно и како Министерство за економија и другите институции. И во зависност од тоа како ќе се одвиват цените и на суровините, и на репроматериалите, и во делот на овозот, но и во делот на производството и на производите кои тука во нашата држава се произведуваат, ако има ценовни шокови, ние веднаш ќе постапиме кај Министерство за економија. По инцидентот со првиот човек на регулаторната комисија се огласија вработените, кои нападот врз Бислимовски го сметаат како напад врз комисијата, но и врз системот на регулирање на енергетските пазари. ДУИ се оградија од нападот. Обвинителството ја чека кривичната пријава за да постапува по инцидентот во кој предвадена беше нападнат првиот човек на регулаторна комисија за енергетика. Полицијата вчера потврди дека били извршени разговори со сведоци на настанот, била обезбедена видеоснимка, а Аријани Џафери го признал делото. Нападот денеска го осуди и премиерот Заев. Тоа е недозволиво. Според мене е чин на кривично дело. Јас се користам приликата да го осудам ваквиот атакт врз председателот на регулаторната комисија, затоа што тоа е директен атак врз едно независно регулаторно тело. Осуда за настанот дојди од министерот Крешник Бектеши, кој изјави дека во разговор со Бислимовски дознал дека напаѓачот му се извинил, но од регулаторна тој беше демантиран. Физичкиот напад врз Бислимовски се поврзува со постапката што против Аријанит Ходжа се води во регулаторна за одземање на лиценцата на неговата компанија. Во отвореното писмо на вработените во комисијата испратено попладне во се вели дека физичкиот напад врз Бислимовски го сметаат како директен напад и притисок врз работењето на комисијата, но и врз системот на регулирањето на енергетските пазари во земјава, кој бил воспоставен и успешно функционирал од 2003 година. Регулаторна комисија за енергетика и водни услуги на Република Македонија постапувала и ќе постапува во согласно со законите, а врз основа на началата на објективност, транспарентност и недискриминација. Со примена на најдобрите меѓународни искуства и практики се наведува во отвореното писмо. Во последните 24 часа регистрирани се 393 нови случаи на COVID-19 од направени 2974 тестирања. Регистрирани се 397 оздравени пациенти. Починале 20 лица. Од нив 9 од починатите се од Скопје и од нив двајца се на возраст од 52 и 54 години. И завршуваме вестите. Пријатна вечер.